И нека не излегуваат со реакции, како оправдување во минатото, зашто нивни беа зборовите резултати сега. А сега, на се уште незавршена школска година, се намериле на трансформација на решенија во училиштата од определено на неопределено време. Се би било во ред. Впрочем, вработувањето и екзистенцијата се право на секого, ама баш на секого, но доколку не заборават на мудроста на нашите предци. Не гради среќа на туѓа несреќа, како што всушност и прават. Бидејќи ние не сме опозиција која, како што тие велат, само критикува, еве, ќе им го кажеме нормалниот и човечен тек на нештата. Во училиштата треба да се почекаат уписите на првачињата и учениците во прва година. Да се пребројат часовите што се на располагање во сите училишта, па дори потоа да се пополнуваат реални, слободни работни места со компетентни луѓе.